Издишаниот пневматик е голема закана за безбедноста, но дури и ако се случи на паркинг, знае да створи многу нервози. На акламатично задоволство на сите возачи, Мишлен ке стави крај на овој проблем. Решението во вид на тркала без воздух се развива повеќе години и сега е подготвено за тестирање. Тие ке се извршат во соработка со General Motors, монтирани на флота возила од електричниот Chevrolet Bolt. Нивната комплицирана гумена конструкција која го заменува воздухот ги прави отпорни на сите оштетувања што се среќаваат кај денешните пневматици. Комфорот во возењето е задржан, а ќе имаат подолг век на траење заради неможноста да бидат продупчани. Тоа значи и помало загадување на околината со отпадни пневматици, како и помали трошоци за возачот. Во план е тркалата без воздух да се најдат во редовната понуда на Мишлен во 2024 година. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.